верувам дека ќе имаме една од најдобрите програми како партија, бидејќи ние како ВМРО-ДПМНЕ, граѓаните добро знаат дека тоа што го ветуваме, го реализираме и за тоа имаме отчет, за разлика од останатите политички партии, односно партијата на власт, за која до денеска не видовме отчет за што сработиле во изминатиот 4 години. Почнувајќи од корумпирани градоначалници, корумпирани советници, корумпирана градежна инспекција, мислам дека тоа е рак раната на Охрид која што мораме, значи, сите заеднички да ја решиме. И секако решавање на детектирање на проблемите за загаденост на воздухот и на водата. Само за 2 години долгот на општината се намали за повеќе од 1 милијарда денари, така да сметаме дека во една финансиска стабилна општина ќе можеме многу повеќе да вложуваме во модернизација на инфраструктурата, во капитални проекти, во образованието, како и во сите сегменти од живеењето.